да го изразам своето задоволство за конструктивните разговори. Имавме повеќе од еден час тетате средба, потоа заедно со државниот секретар во нашето министерство Зоран Попов, имавме навистина отворени пријателски разговори. Убеден сум дека ја уверивме и министер Захариева и низиниот тим дека сме решителни во намерата да го имплементираме договорот за пријателство и соработка. Барам инструменти, ако тоа е патната карта, роудмеп, патоказот, верувам дека тоа ќе може да биде алатка каде што ќе ги мериме достигнувањата во периодот кој предстои. Признаваме дека е нарушена довербата, јас го изразувам лично своето задоволство што пријателска република Бугарија го смета моето назначување за специјален представник на владата на Република Северна Македонија како дополнителен напор од наша страна да ја вратиме таа изгубена доверба. И се согласивме дека во периодот кој предстои време е многу повеќе да се фалиме со сработеното, со дела, отколку со празни зборови. И мојата задача ќе биде како човек кој ќе биде задолжен за координација во исполнувањето на договорот, но не во делот на историјата. Историјата, заедничката историја, не може да ја промениме нити јас, нити господи Захариева. Но можеме да ги промениме работите во делот на инфраструктурата, заедничките капитални проекти, посилната соработка во образованието и науката, посилната соработка во културата, посилната соработка во правец на сближување на двата народа. И тоа искрено ќе го правиме. Уште еднаш ви благодарам за срдечната средба.